Власта од никого не се плаши. Овие криминалци од никого не се плашат, секој ден не крадат милиони, милиони евра ни крадат, секој ден. Јас зборувам со еден тежок криминалец и не го знам, нешто на брзина ми зборуваше, го знам криминалец. А да, вика, јас имам пари, крадам со власта, со ова, со друга, кој ќе стигне? Вие сакате да дојдете на власт, сакате да не турните нас, веќе се работи за милијарда и повеќе евра годишно ви крадиме, вика. Па нема да дозволиме. А викам, кој те прашува, бе, тебе, не лупетај глупости, викам. Народот е единствен кој ќе одлучи кој ќе биде на власт. И затоа јас викам, ние како демократи, единствени сојузници, нас ни се партнери, народот. Народот. Народот и кој дел од народот, дел од народот имаш ти одредена група на луѓе кои што се поголеми криминалци него самите политичари. А се разбира, јас ги окривувам политичарите, бидејќи тие не ги бркаат криминалците. Нашите затвори се полни со невини луѓе, а криминалците се по улици. Или во политика и ни ја водат државата и ни ја окупираат.